Што вечерва Државен архив, подрачно одделение Велес им изложи на велешани во рамките на сето ова што ни го прикажа учениците од гимназијата? Како и секој јубилеј, така и овој 83-годишен јубилеј на Велешкиот штрајк, архивот успеа да се приклучи во една почетна соработка со Велешката гимназија. Имено, Државниот архив одделение Велес ја поседува целокупната документација за Велешката гимназија, почнувајќи од 1919, па во континуитет до 1995 година. Периодот од 19 до 1941 година забележан е со околу 40 кутии во кои што е ова прикажана целокупната дејност на гимназијата. Понатаму таа е застапена, периодот на српскиот период на работењето на гимназијата е застапен и во Велешката општина. Меѓутоа, она што овде беше интересно прикажано е оние класни книги кои што беа дел од бугарскиот период на работењето на гимназијата во периодот од 1941 до 1944 година, каде што можеа да се видат сите оние имиња на забележани на ученици кои што беа дел од Велешкиот штрајк. Посебно внимание привлече и досието на Благој Кирков, единственото досие кое што е зачувано во оние две кутии кои што го опфаќаат периодот на бугарското работење на гимназијата, каде што се сместени, односно дел од тоа досие се матурските испити или испитите на зрелост, како што ги нарекувала бугарската административна власт, кои што Благој Кирков ги полагал во периодот 41-42 учебната. Прикажани беа матурските испити по бугарски јазик, германски јазик и математика, меѓутоа и свидетелството на зрелост. Така да, мислам дека успеавме да ја збогатиме ова театарска представа со она што реално значи да се види, ако е постоело навистина во тој временски период.